Што би сториле, би сакал да ве запрашам околу нашево здравство, конкретно еве онкологија, повеќе од 2 години, мојата мајка е веќе почината 2 години, таму на онкологија лежеше некое време и уште во незино време лекови немаше и до ден денеска буквално исто е, не е променето ништо, освен што никој не е од таму осуден. Што би сториле вие околу се ово? Прво ми е жал што вашата мајка почина, и многу мајки, татковци, и сестри и браќа таму имаат починато, бидејќи таму хаос во онкологија, како и во скоро секој сектор, секоја гранка од медицината во Македонија. Па видете, ова ни се случува, прво да кажам, затоа што, пример, ние имаме тотално неспособни луѓе, прво да почнеме од министерот, кој што Стар нов. Нема, тој стар нов, тој па два пати, значи, беше, па пак го ставија, бидејќи кога беше првиот пат, катастрофа беше. Значи, вториот пат сега го ставија затоа што да го доуништи здравството. Ја мислев па да се поправи. Не, да го доуништи, бидејќи една се покажа тотално неспособен. И тоа е договор помеѓу партиите, се разбира, тука Влен, да имаме, како и секогаш, значи, се договара толку министерства, толку директорски места, толку ќе се вработат од кај нас, толку. Нив не ги интересира здравството и затоа на ова тереџе здравството, затоа толку луѓе ни умреа и тоа е онкологија. Пред 2 години, кога тоа ни се случуваше, кога дознавме што се случува наместо Шеќерна водичка, како што спомнавте вие тогаш. Да, наместо лекови шеќерна водичка и да му продаваш ти, ако сакаш побрзо да бидеш, да одиш на дијагноза, рентген или што и да било, или лекови да добиеш, кој што треба наводно, може и тогаш не му дава, ќе плаќаш тешки пари, илјадници евра и така натаму. И јас тоа го нареков таму во онкологија како да е во концентрационен логор. И тие луѓе што беа, дали сестрите и лекарите и други луѓе што учествуваа во овај покол на пациентите. Сестрата побегна надвор од државата, не се ни врати, мислам дека. Не, само сестрата, повеќе луѓе се во прашање, и сестрата, и сестрите, и лекарите, и така натаму. Битно, директорот е тука. Да. Тоа е најбитно дека директорот и замислите, тоа е, јас ги нареков тие злостори, монструми, дека се полоши од Менгеле. Менгеле во Втората светска војна, познатиот лекар полошо, кој што убиваше и ги мачеше луѓето, правеше експерименти и така натаму, и така натаму. Е, сега, јас, до сега тоа не е разрешено и никој не е ставен по затвори, никој не е осудуван, тоа некако се турка за да се на еден начин замолчи. Но, што би ние, јас лично како претседател, а исто демократи, да сме во позиција, да сме во оваа држава? Прво би почнале со повеќе работи, бидејќи за да го средиме здравството треба три-четири важни работи да се случат. Број еден, не е само да се зголемат платите дупло на здравствените работници и сите кои што работат во здравството, тоа мора да се случи. Тоа не можеш 10, 20, 15, 2000, 10.000 да му зголемуваш на луѓето платите. Тоа треба зголемување, не може лекар во Македонија да е по 2-3 илјади евра примање или медицински сестри под 1500, 2000. И врвните лекари нека земат и 10 и 15 илјади месечно и 20. Тоа би го направиле, но што е поважно, би креирале во Македонија една инфраструктура од 10 до 12 врвни, современи клинички центри. Не мамутски, како што планира да се изгради во Скопје и да не кошта милијарда евра и повеќе. Значи, ние сакаме да направиме една инфраструктура каде што во 10 до 12 градови, општини поголеми, ќе ги имаме овие центри и таму ќе се лечат 95 до 99% од граѓаните. Значи, не само во Скопје, како што е до сега. Не смее да биде така. Затоа што прво луѓето што доаѓаат од Струга, Битола и подалечите места низ Македонија, па тие попати изумрат. Имаш ти итни случаи кои што мора да се Некогаш минути се потребни да спасиш човечки живот, а ти го пушташ во Скопје, дур да стигне во Скопје, во оваа гужва и све му треба 5-6 сати. Дур да го примат, ќе пола ден повеќе и нема да го примат, ќе ти умри на вратите. А верувајте дека, еве, јас знам конкретен случај што, еве, од Гевгелија човекот е пуштен во Скопје за да умре во Скопје. Пуштен е жив, по пат, буквално веќе при крај човекот за да почине, и така и се случи, почина во Скопје заради тоа што не им се препише грешката на гевгелиската болница. Сигурно, тоа се случува. Значи, треба да се изгради таа инфраструктура, минимум 10 до 12 современи клинички центри, каде што 95 до 99 ќе се решаваат тие проблеми. 5% до 1% треба да имаме некоја врвна, да речеме, гранка, каде што не можеме да ги решаваме проблеми во помалите општини, ќе се решаваат во Скопје. Но и Скопје не сме да се изгради еден огромен клинички центар, каде и да било. Не е битно дали ќе биде во Сарај или ќе биде Драчево. Значи, не може, затоа што Скопје сепак е поголем град, преку 500.000 жители, треба во Скопје да се изградат три до четири, пример зборувам, на различни локации, помали современи клинички центри, кои што ќе можат да ги лечат граѓаните, а не сите ние сега ќе трчаме Драчево или ќе трчаме во горе во Сарај и додека стигнеме таму, хаос. Значи, тоа е најважно да се направи во Македонија, исто. Значи, и лековите, сите лекови што се супер скапи, има лекови, верувајте ми, по 4, 5, 6 илјади денари, луѓето што не можат да си дозволат, сиромашните граѓани, да не зборувам за пензионерите, 100.000 пензионери има што земаат околу 15.000 денари пензија, имаш 200.000 пензионери што земаат помалку од 25.000 и така натаму, и така натаму. И таа приоритетна листа треба да биде направена, како што кажав, и тоа ќе го направиме, за сите лекови што се скапи да бидат на приоритетната листа. А овие што се по 5, 10, 15 динари не мора ни да бидат. Значи, да, зборевте вие околу ова. Зборував за тоа и пак ќе кажам, и дека треба да се види, ево, пример, имаме медицински факултет во Штип, имаме во Скопје, пример зборувам. Така. Треба да се види стварно колку нас секоја година ни се потребни лекари. Нас ни се потребни многу лекари, бидејќи сега ни специјалисти, на пример гинеколози, не знам, и други што се струки. Може би моментално ни се потребни заради тоа што ги увезуваме моментално во странство. Да, тоа е точно, тие заминуваат затоа што таму се платени повеќе и имаат подобри услови за работа. Не може еден лекар кој што стварно амбициозен е, врвен лекар, да ти работи ти во болниците овие наши во Македонија, јас што ги викам, ги претворија во мртовечници. Нема опрема, нема респект према лекарите, нормално, бидејќи ние како пациенти, луѓето сме нервозни, мислиме дека лекарите ни се криви, медицинските сестри, има и такви, има и луѓе што земаат мито и сакав да кажам дека и четврта работа е да се бориме против криминалот во здравството. Значи, какво мито? Нема мито, нула мито. Во Америка, кога одите, живеев, кажав, преку 30 години, нема мито. Ни еден лекар не бара мито, ни една медицинска не бара мито. Значи, не сум слушнал некој лекар да 350 милиони жители има во Америка, да го, еве, бркаат за мито. И можда, ајде, да кажеме, има, тоа е нешто неверојатно. Добро, значи, нема. Се носе ли таму по тие болници во Америка сокче, коваче, нешто ово, она, на сестра, на пример доктор ли, вискири, или тоа е само македонска работа? Поклони не се даваат. Кога ти му носиш сокче, обланда, не знам тоа што и Има и виски, има и Има и виски, има поскапи работи, тоа е поткуп. Нема што нашиот пациент, нашите граѓани, ние да му даваме, на некој ти се родило дете, јас знам луѓе што давале по 2, 3, 5 илјади, као 100 евра, ајде, части се, докторке, части се. Не, не смее тоа. Тоа е криминал, тоа е поткуп. Значи, ние тоа мора да го искорениме и граѓаните да знаат, не треба да даваат на никој ништо. Тие се таму вработени. Но ние сите како граѓани треба да се бориме медицинскиот персонал да зема дупло поголема плата или 200%. И исто ова што го кажав, треба да го уништиме криминалот во здравството. Не може ти лекари да имаш и да му бараш, или медицински сестри, или не е битно кој, на пациентите, а повеќето од нашите пациенти што одат во државни болници се многу, многу сиромаси. Значи, тоа мора да се искорени. Јас мислам дека и има и други работи што треба. Значи, ние мораме, еве, како петта точка, мораме лекови да имаме во резерва. Не може да кажеш: „Нема инсулин.“ Како бе нема инсулин? Па тендеро, па не порачавме на време, па не знам, проблеми имаме со тендерите. Не, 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 не. Министерот кажал, најнова вест, лекови ќе добиеме за две недели. Па што ќе прават пациентите две недели? Еве биолошка терапија за онкологија, луѓе болни од Е, па за нив кажа две недели. Да, не само две недели, тоа е лага, те е подолго време. Две и пол години. Значи, подолго време нема. И тоа ни се повторува. Значи, ние мора законски, тие што се, дали е министер, луѓето што треба да набавуваат, законски, криминално да ги бркаш, ако тие не набават лекови на време. И лековите треба да имаш во резерва за 6 месеци до година дена. Значи, не можеме ние, ни текнало, сега се променила, нова влада доаѓа, не знаеш кој е полош, па нема, има. Значи, закон треба да се донеси, да се кажи: „Вие сте организатори, вие набавувате лекови и треба тие лекови јавно сите ние граѓани да знаеме кога се прават тендерите.“ А не некои наши, и не е битно дали се од странство, некои фирми, кои што се прават во четири очи и тука се кради милиони, милиони, милиони евра. Спомнавте околу платите за докторите и така натака. Тоа мислам дека би се решило кога ние како македонски народ, сите заедно, заедно со докторите, кои они би повлекле некоја иницијатива, заради тоа што нив им е во полза нормално, околу нивната плата, и кога ние сите би станале на протест заедно со нив, кога би имало маса, толпа на народ, тогаш било која влада нема каде да оди и мора тоа така да го направи. И не само со нив, и со полиција, и со било кој, кога ние како македонски народ би му дале поддршка на тие протести, би било тоа така. Јас една работа можам да кажам. Кога некој организира протести, пример синдикатот за здравство, има два синдиката, или не знам кој, или лекарите, или медицинските сестри, нормално треба ние, еве, ние сме политичка партија, треба да учествуваме, да им помогнеме во тој протест. Пример, зборувам. Треба и граѓаните, не само македонскиот народ, сите граѓани на Македонија, македонските граѓани. Мисле сите граѓани, така. Да, се разбира, да учествуваме во тоа, дали се работи за образование, дали се работи за здравство, дали се работи за вработени во јавната администрација и дали се работи, се разбира, за минимални плати. Не може да луѓето да живеат на 22.200, 300 денари или 500 денари. Значи, или дали се работи за пензии, па не може пензија да биде помала од 30.000 денари. Кој може да живее со 15, 17, 20? Значи, ние треба сите граѓани да учествуваме во ова и заеднички да застанеме, не е битно кој, за кои се проблемите, дали е за војската. Еве, гледате, професионалните војници ги третираат како обични, не знам, не сакам ни да употребам таков збор. Не им дават пензија. Па не само што не им дават пензија, на 45 години ги бркаат од работа, значи тоа, па снајдувајте се, па работите што сакате. Не може така, значи треба да се обезбеди пензии, да се обезбедат поголеми плати за професионалните војници и за сите други вработени, треба да се обезбедат, се разбира, услови, а не, пази, слушам, гледам, читам, професионални војници, една конзерва од, пример да речеме, паштета или не знам што, ја делат двајца. Бе, тоа е невидена глупост, идиотска. А од друга страна, Министерството за одбрана троши пари за нови коли или за шетање, за патни трошоци, бифтеци и така натаму и така натаму. Значи, ние треба да се бориме сите, но само исто сакам да упатам порака и до докторите, и до просветните работници, и до луѓето што се во сите професии, и полиција, и војска, и се, дека ако сакаат да настанат промени, треба да престанат да гласат за овие три партии, четири партии, пет партии, кои што се веќе на власт и биле на власт, а тоа е три децении зборуваме. Значи, ако ти нон-стоп гласаш за истите кои што ти го уништуваат животот и уништуваат својата држава Македонија, значи нешто не е во ред со нас. И ако ние имаме, еве, лекари интелигентни, медицински сестри, просветни работници и сите други вработени во Македонија, нон-стоп, значи, знаеме, гледаме колку стотици илјади гласови одат на овие партии кои што, ете, тие се тие партии што не обезбедуваат услови во здравството. Начнавме темата здравство, ја почнавме. Би сакал да ве запрашам, во последните шест месеци дваесетина деца, на жалост, го загубија својот живот, починаа, бебиња, деца и така натака. Еве, најновите вести доаѓаат токму од Прилеп, кога две близначиња, поради премрзненост во 21. век, навистина не во болница, него дома, во домашни услови, но што може државата тука да стори, дали треба некако да ги згрижи овие сиромашни фамилии, можеби да се создадат некои си фондови, за да не ни умираат деца од премрзненост во 21. век? Сакаш да кажеш државата да се грижи за социјални случаи, за сиромашни луѓе. Така е, заради тоа што има многу на Фейсбук кампањи, броеви, ние, народот, кој колку може донира, државата никогаш ништо, барем 90% не го прави тоа. Како можам да те разберам, ова држава е криминална држава. Секој треба тоа да го знае. 33 години, за жал, доаѓаат криминалци политичари, кои што имаат единствен интерес да се богатат, да си ги богатат своите фамилии, своите деца и така натаму. Гледате на овие супер богати луѓе кои што го стекнале богатството, 99% од нив со плачки, дали се тоа политичари или бизнисмени. Нивните деца возат Поршина, се школуваат на најскапи факултети во светот, милионери, милиардери некои се, али повеќето се милионери, не ги интересира доброто на Македонија, социјалата, сиромаштијата. Зборуваш за две деца дома замрзнале, сигурно тие две деца што замрзнале дома, немале родителите да купат не само сиромашно семејство. Па нормално, немале да купат, да потрошат на огрев или на струја пари, немале и да ги хранат кој што треба. Значи, државата секогаш треба да му помага на сиромашните граѓани. За да му помага на сиромашните граѓани, треба на власт луѓе да бидат чесни и поштени. Без луѓе што се чесни и поштени и најважно хумани, ние во Македонија изгубивме хуманоста. Немаме ние политичари хумани. Не гледаш цел ден се сликаат по цркви наводно да прикажат дека се тие, ева, веруваат во Бога. Какви верување во Бога, бе? Тоа е све само сликање и реклама за само себе, демек да ги убедат народот, гласајте пак поново за нас, бидејќи сме ние добри луѓе. Верници. Па видете, што има политичар оди во црква, се слика таму, користи цела ситуација. Оди политичар со деца со посебни потреби и така натаму се слика, ништо нема направено за тие деца. Дали се деца со аутизам, дали се деца со, значи, физичка попреченост, па и не само за деца, се разбира, за возрасни. Тоа е една голема фарса и, знаеш, што се случува кај нас, но јас би сакал сам да спомнам исто дека гледаме по социјалните мрежи, значи, стотици и стотици луѓе бараат, споделуваме помош финансиска да се лечат во странство. Бидејќи тука не можат да се лечат. А зошто не можат тука да се лечат? Секогаш кажувам и пак ќе кажам. Значи, државата, ние треба да имаме финансиски средства за сите луѓе кои што не можат да се лечат, немаме доволно добри лекари, опрема, не знам што немаме, значи, треба да ги пуштаме во странство, ако има за нив лек. Ако има негде, дали е Турција, Америка, Германија, не е битно каде, да тие луѓе се лечат на товар финансиски на Фондот за здравство. Поточно, од буџетот на Македонија секоја година да се одделува за овие луѓе. Мене ми е дури неубаво кога ќе читам и жално е да читаш нон-стоп по фейсбуци, по социјални мрежи, дека некој бара 10, 20, 50, 100 илјади евра, да оди да се лечи и ги гледаш тие луѓе се неверојатно, значи, некој може да собере пари, некој не може. Значи, не ние да бериме пари за нив, државата да обезбеди финанси, како што кажав. Само така може да одиме напред. Значи, да бидеме хумани, а хуманост кај криминалци, политичари, криминалци, политички структури, јас не ги викам повеќе политички партии, веќе тие прераснаа во злосторнички здруженија, нив не ги интересира Македонија, не ги интересира болни луѓе, пензионери, сиромашни и така натаму, не ги интересира, него нив што ги интересира само пари, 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 позиција, власт и што подолго да останат на власт, за да не дерат и плачкат.